Почитувани медиуми, денеска 21 февруари се случија два немили настани. Околу 13 часот за време на редовна прошетка дошло до вербален инцидент предизвикан од лицата СР и лицето ЛК, се извинам, кој подоцна преминал во лесна физичка пресметка, која била веднаш прекината од страна на службите на затвор Скопје. Околу 13 часот 45 минути се случил вториот немил настан, во кој што исто така при редовна прошетка дошло до вербален инцидент помеѓу лицата МЈ и лицето ЕК, кој подоцна исто така од вербална преминал во физичка пресметка. Набрзо е прекинат од службите на затвор Скопје. За двата инциденти прибавени се писмени изјави од сите очевидци и известен е надлежниот суд. Прибавени се изјави и од службените лица и од лицата кои што биле на моментот на настанот. После инцидентот, лицата СР и МЈ се однесени на лекарски преглед во затвор во домскиот лекар и пружена е соодветна медицинска грижа. Домскиот лекар на лицето СР од негова страна не е побарана дополнителна медицинска помош, а за лицето МЈ, кое се пожалило во болки, е веднаш упатено во болницата 8 септември, секако по претходна дозвола од судија во истражна постапка. Управата на затвор Скопје најстроги ги осудува ваквите вербални физички инциденти, порачува дека насилството нема да се толерира и истото најстроги санкционира. Истражниот затвор Скопје ги презема и ќе ги презема сите активности и извршителите на ова насилство да бидат соодветно санкционирани и во иднина, како и денеска, ќе се продолжи да се постапува професионално согласно сите мерки за безбедност предвидени во вакви ситуации. Нашата управа уште вечерва ќе почне истрага во согласно нашите протоколи за работа да се испита дали е направен некаков пропуст и ако е утврден бил каков пропуст од страна на припадниците на затворска полиција или другите служби на затвор Скопје, ќе биде покрената соодветна истрага и дисциплинска одговорност. Благодарам. Сопругите на Киевска и Ристовски апелира дека нивните сопружници се соочуваат со загрозена безбедност во истражниот затвор, па ете ова резултираше и со инцидент. Велите може би биле прекршени протоколите, бидејќи два инцидента се случуваат во различни интервали. Што ќе разгледува и што ќе превземе? Вака, првен ги погледнав изјавите на сопругите на лицата. Жалам за незиниот настан, но мора да напоменам дека тоа се два одделни настана, не се лицата заедно во исти момент. Значи ги отфрлам сите тие наводи дека едното лице притрчувало, помагало на другото лице. Значи ние како управа немаме индиции дека ќе има некаков настан, дека ќе се случи ова што се случи денеска, бидејќи едното од лицата и претходно беше 3 недели во притворот Скопје, во истражниот затвор Скопје и помина во се недобар ред. Истото лице во повеќе наврати беше за време на тие прошетки со лица кои што се поврзани со дела кај што се истите овие лица. Значи немало да се проблеми, ниту имало индици. Тука имало и други лица кои што се звучни имиња и немало проблем ниту на ниедна основа. Директоре, значи ви прашувам децидно, колку сте сигурни од очевидците, рековте имате изјави, дека први вербалните напади ги започнале на Киевски и Ристовски, па после инцидентите прешле во Тепачки? Ви кажав, значи, ние секако дека ќе почнеме постапка, уште денеска веќе работиме на тоа, постојат видеокамери, надзор, постојат овластени службени лица кои вршат мониторинг на тој простор, се прибавуваат изјавите. Значи во тоа шеталиште не биле само двете лица, туку биле лицата кои се во тие соби. Лицата кои се во тие соби ниту се во исто дело, се во поразлични постапки, така да ако да почекаме да видиме што ќе кажат, што каже истрагата. Не ќе да предицирам сега како ќе биде. Во медиумите излегува пишувања дека биле тешко повредени лицата, односно дека МЈ бил тешко повреден, при што е однесен во 8 септември, вие видите дека се лесни повредите. Кои се наудите од медицинскиот оддел во затворот? На одите од медицинскиот оддел затворот ги кажа во изјавата
едното од лицата не се пожалило на поголеми болки и не побарало да биде ниту оценка на докторот домскиот било дека треба да се пренесе во ургентен центар. Другото лице побарало и биејќи се пожалило, а нашиот доктор нема потребната апаратура тука да направи дијагноза, е однесено одма во ургентен центар. Пред малку е донесено лицето МЈ во повторно во притвор. Тука е и неговиот адвокат Дончо Наков, и адвокатот неговиот бранител ќе разговара со лицето. Тоа што го имаме како првична информација, бидејќи се уште не сум го ни видел извештајот од специјалистот, дека се нема скршеници, дека се полесни нагмечување. Го очекувате ли да се врати? Не сам добро не слушнав на оваа страна, да. Само што се врати, да. Првично, колку полицајци внимавале на притворените во тој момент кога се случили инцидентите и зошто не реагирале да спречат вербалната расправија да премине во физичка? На еден затворски полицаец се распореде на работна позиција на мониторинг на тие шеталишта и првично тоа што гледаме од дојавата до времето на реакција не поминуваат повеќе од 2-3 минути. Значи многу е брза реакцијата. Ние, како што кажав, ќе постапката за истражување на овој случај веќе започнавме. Мислам дека за многу брзо време ќе имаме целосна слика и за сите оние кои што ги постапиле спротивно на стандардните оперативни протоколи во вакви случаеви или направиле нешто што ја довеле ја загрозиле безбедноста на притворените лица, ќе биде покренета дисциплинска постапка и ќе бидат исти санкционирани. Безбедна ли истражниот затвор Шутка, бидејќи нели имаше кашување и од екс-премиерот дека не сака да дојде да издржува казната, бидејќи се соочувал со закани по неговиот живот и безбедноста токму овде? Нема да коментирам тоа. За безбедноста на затворот Скопје можам да потврдам дека е на највисоко ниво и уште ќе повторам дека ги осудуваме сите овие немили настани и ќе се трудиме во иднина да ги спречиме да не се повторуваат истите.